Студот и оваа зима ја поттикна појавата на бесправна сеча на шумите на Осоговските планини и Плачковица. Во овие февруарски денови, кога поради снег и дожд товарните возила тешко или воопшто не се движат, најраспространето е така нареченото ситно дрвокрадство, во кое поединци со коњи, мегариња и со запрежни коли вршат недозволена сеча и транспорт на огромно дрво. Доволна е една прошетка кон планината за по патиштата да се видат остатоци од сечена шума, што претставуваат своевидни сведоштва за сѐ поголемо соголување на шумите. Поради тоа полицијата, шумската полиција и други служби деновиве ја зголемија контролата, при што се откриени дрвокраци кои со автомобили вршат транспорт на одредени количини огрено дрво. Најчесто се тоа стари возила од програмата на Застава или пикапи, на кои им се вадат задните седишта и се товарат со дрвна маса која главно се продава на црно. Во овој период од годината имаме зголемен број на бесправни сечи и дивокрадци, меѓутоа во координација со повеќе служби и институции, пред се овде се шумската полиција и полицијата од МВР, заедно со наши служби, активно сме на терен, така да секој оној кој што на некој начин сака бесправно да изврши кражба на дрва и на дрвни сортименти, топло им препорачуваме да не се вклучуваат во такви активности, бидејќи казните се екстремно високи, екстремно скапи, така да тоа да го заборават. Инаку, има повеќе жаришта каде што од наша страна се видени како кризни места дека има зголемени бесправни сечи, тоа се пред се оние села кои што се наоѓаат во подножјето на планините, каде што дрвата им се лесно достапни, меѓутоа настојуваме со наши координирани акции истите во одреден дел да ги намалиме. Не можеме ние да ги искорениме, но доволно е само да ги намалиме. Вообичаено со години наназад, бесправната сеча најмногу е застапена во планинските села и населените места во подножието на двете планини. Од тие причини околните ридови на Нивичани и Пантелеи се голи. Овдешното население, освен за сопствените потреби, неконтролирано шумите ги сече и заради препродавање. Појави на бесправна сеча беа регистрирани и во селата Лешки, Пресека, Полаки, а од другата страна на реката Брегалница и во Мродвичко, Видовичко, Теранско и другите села кои гравитираат кон Плачковица. Од Шумско стопанство Осогово со најава дека штом се подобрат временските услови ќе има и дотур на дрва во складиштата во